Во Романија одигравме две одлични утакмици. Искрено, многу сум задоволен, бидејќи првата утакмица беше изненадувачки многу добра од наша страна. Функциониравме како да сме играле 100 утакмици заедно, а не да е оваа прва утакмица на една нова генерација, која што реков порано. Меѓутоа, втората утакмица, поради одредени повреди на клучни играчи, не успеавме да го дадеме нашиот максимум, додека Романија одигра стварно една квалитетна утакмица и успеа да не победи. Мислам дека треба да го земеме рецептот од првата утакмица и да заедно да се подобриме оваа недела кога сме овде да тренираме и да ја спремаме утакмицата со Естонија. А додека можеби би требало да ја подобриме константноста, односно знаеме дека Европската лига ќе биде две утакмици за викенд, така да тука нема време за радување, нема време за тага, него одма после првата утакмица одиш на втората, многу брзо се случува се. Така да, искрено, јас сум презадоволен од овие две контролни утакмици. Мора да се знае дека беше и доста напорно патувањето, напред-назад. Сега ни е најбитно добро да се одмориме, да ги припремаме утакмиците во мир и се надевам дека заедно со нашата публика, која ќе биде играч број 7, ќе успееме да ја израдуваме македонската јавност и во петок и во недела.